за спецениот руцек ќе бидат обезбедени следните намирници: 1200 килограми шторен рашол, 200 килограми граф, 80 килограми ориз, 40 килограми црвена пипер, 300 литри масло за готвење, 350 килограми риби, 100 килограми маслинки, 100 килограми овошје, 2000 литри бело и црвено вино, 100.000 ракија. 100 литри ракија, извини. Ова е голем чест за нас, за фирмата НАСА, и се трудиме со општината Прилеп и со Сонцега организација да биде на најголемо ниво.